Неколку часа се потребни за од Северна Македонија до тука, до секое семејство, до секоја полица се најдат нашите македонски производи, вклучително и производите на сите земји вклучени во оваа одлична иницијатива. И затоа оваа иницијатива треба да се прошири, треба да се работи, има уште многу работа пред нас, меѓутоа денеска ги гледаме резултатите во првите денови од имплементацијата на тоа што е потпишано на хартија, денеска гледаме дека е олеснување за бизнисот и за граѓаните. Втора причина зошто сме денеска тука, токму отварањето на овој саем на кој што сме поканети, и навистина ни е драго што повторно имаме девет македонски компании кои што се представени тука. Република Северна Македонија е земјоделска земја, над 20% од нашиот бруто домашен производ паѓа на земјоделието и најголем дел од луѓето се ангажирани токму во земјоделството. И со ваквите саеми и со Open Balkan ќе имаме прилика да заедно со земјите од регионот, со Република Србија, со Албанија, со Република Српска, со сите останати, навистина со отворени граници ги размениме сите искуства, целиот ноу-хау, сите знаења, сите практики и навистина да имаме поинтензивна и зголемена економско-трговска соработка во регионот и тоа е целта токму и на ваквите настани и манифестации.